Добар вечер, вие слушате Радио Канал 103. Ова е 583-тото издание на емисијата Дансе Макабре, односно ова издание ќе биде шесто и последно за оваа година од серијата на емисии кои се насловени Макабре Филмфест, односно посветени на рецензирање на 6 актуелни филмови, серијал кој што го започнав во пандемијата и го продолжив со намера да добиете препораки од моја страна за квалитетни остварувања кои можеби ќе ги задоволат вашите гледачки интереси и потреби, можеби и не, мое е да си кажам, ваше е за да одвоите време за да ги погледнете, а за денес имаме две исклучителни жанровски остварувања, ретко сте тоа да го напоменам во рамките на емисијата и со гордост да го кажам, кои ги поместуваат пред се жанровските конвенции, потоа две мали инди мелодрами кои верувам дека се занемарени од потенцијалните гледачи на кои би им се допаднале, токму поради тоа што не може да се пробијат од таа маркетиншка бучава на блокбастерите и на фестивалските хитови, а за крај ќе говорам за документарец за еден култен британски режисер и еден музички документарен филм за пред се за еден феномен кој се појави во 2000-тите години и редно време беше да се документира пред се неговиот зачеток, развој и одење во заборав, така што останатите правци може би си екзистираат сами за себе, меѓутоа не смее да се занемари и овој, затоа што остави еден белег во 2000-тите по кој што е препознаена барем алтернативната музичка сцена, а во секој случај електронската музика, така што останете на брановите на Канал 103, затоа што имаме 6 значајни филмски предлози на репертоар за вечерва, па се надевам дека нешто од понуденото ќе го привлече вашето внимание и ќе му дадете шанса да го погледнете. А што се однесува до музичкиот репертоар за денес, односно слушаме композиции од албуми кои се издадени во рамките на јуни-јули, односно се исто така актуелни, со тоа што започнавме емисијата со Апокалиптика, односно со нивниот, ако не се лажам, 10-ти студиски албум, со оглед на тоа што нивната кариера ја започнала со 96-то со албумот Place Metallica by Four Cellos, 10-тиот нивен албум гласи Place Metallica Volume 2, што значи дека Апокалиптика ја вработуваат Металика, и за да биде по-разновидна оваа емисија, избрав композицијата Saint Anger, што не ми се веруваше дека некогаш некој бенд ќе обработи во, барем не во ваков одек, како што тоа го има направено Апокалиптика и нивните виолончела, и ја слушнавме одличната Black End, на која што покрај членовите на Апокалиптика гостува и моќниот апанар на Slayer, Дейв Ломбардо. А во продолжение слушаме најлавкрафтовската тема која што има Металика, односно The Call of Cthulhu, исто така обработено од страна на 4 виолончела на Апокалиптика. Дансе Макабре е емисија во која 15 сезони се зборува за уметност борба против лицемерието, зависта и користолюбието, и тука уметниците се вистински херои, а не политичарите, и секој издание е на мала победа против шумот и апатијата. Целта на емисијата е да го доближи квалитетниот филм до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалната, за да по-добро да го разбереме светот во кој живееме. Вечера им закажано полноќен танц со смртта по 583 пат. Јас сум Златко Ѓелевски, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Неколку пати во текот на оваа година ја истакнав мојата загриженост за малиот број на впечатливи хорор филмови кои поседуваат квалитети за споделување во рамки на емисијата, и знаете дека подготвувам листа на 50 најквалитетни филмови секоја година, и статистички досега требаше таа да брои 25 наслови, заради тоа што ја преполуваме годината, меѓутоа само 15 ги содржат квалификационите одредби, да бидат барем 8 од 10 оценети од моја страна, така што секогаш постои надежда дека бројот драстично ќе се зголеми во периодот околу Хелоуин, но морам да ја искажам мојата загриженост за неквалитетот на филмовите кои ги добиваме оваа година. Меѓутоа, еден од неквалитетните не е наредниот филм кој се двои од баграта за кој што ќе ви говорам, односно слушаме најава за I Saw the TV Glow. I Saw the TV Glow е режисерско остварување на Джейн Шојнбрун, односно трет долгометражен филм. Претходно го има работено документарниот Self-Induced Hallucination.
а потоа го сними играниот филм We're All Going to the World's Fair, за кој што имав можност да ви говорам во рамките на оваа емисија, а нејзиниот прв документарен филм мислам дека беше за Слендермен, ако не се лажам. Таа нејзиниот најнов филм е I Saw the TV Glow, кој што е филм за Овен, глумен од Джастис Смит, кој почнува да се фасцинира со една ТВ серија која се емитува во доцните часови, која се обидувал да ја погледне благодарение на обседнатоста со неа од препораката на неговата пријателка му Меди, глумена од Бриджит Ланди Пейн, серија која мистериозно ја откажуваат, но магнетизмот кој го поседува резонира со Овен и во неговите возрастни години, кога мистериозно исчезнува Меди по откажувањето на самата серија. Мистеријата која Овен и Медија, метасеријата, се извинувам, која Овен и Медија гледаат, гласи Pink Opaque, а под силно влијание на Buffy the Vampire Slayer, односно сапуница која нема кој знае каков си квалитет, па да ги плени гледачите, но има некоја неизречива магичност која ги врзува за екранот најпрви Меди, која потоа го индоктринира и Овен. Филмот е значаен за неговите прекрасни визуализации пред се, за кои е заложен Ерик Ю, односно кинематограферот на 1001 и The Giant, кој кадрира незаборавни меѓупросторни кадри, исполнети со виолетов дим и незаслужено закадрирањето на празнотијата во самиот кадар, исполнет со самотијата која го плени пред се Овен, постигната во сцените која, например, се движени из училишните ходници, каде единствена надеж за да го преживее стресот од училиштето се токму тие ВХС касети кои му ги дава Меди за гледање, бидејќи не е во можност да остане толку доцна навечер за да ја гледа серијата додека таа се емитува во етер. Строк е неговиот татко, кој, ако ви се верува, глуми Фред Дърст, вокалот од Limp Bizkit, ама таа самотија го пресликува и неприпаѓањето пред се на некој средношколски друштвен табор, затоа што режисерката се обидува да ја преслика недоумицата од сексуалното пробудување на ликот, кој се уште ја бара собствената дефиниција, и серијата е своевидна константна, која нема да го суди за неговите избори, секој ќе биде покрај него, меѓутоа дали погледнатото на вистина е емитувано како тој што си замислил со оглед на тоа што нели спомените знаат да си поиграат со нивната вистинитост која ги гледаме од дистанса. Режисерката на веќе начин си поигрува со изместувањето на тие сеќавања и пред се премисата дека Меди го има пронајдено тајневитиот свет на метасеријата, каде наводно исчезнала по незиното емитување. Значи, да беше Pink Opaque повпечатлива, ќе добиеше поголема оцена филмот од мене, затоа што режисерката прави една одлична спрега помеѓу линчовските лиминални светови и младите генерации со coming of age тропи за собственото пробудување на емоциите и на нивните пориви. Поради немањето на грозоморни специјални ефекти и застрашувачки сцени ќе биде недопадлив за хорор љубителите овој филм, но стравична е атмосферата која е препознатлива за творбата, согледба која ретко можев да ја кажам за некој друг хорор филм оваа година, и Софи Маршал се обидува да монтира концизна целина со постојано скокање помеѓу световите, а Алекс Джи прави препознатлив синтвейв за доловување на саканата атмосфера пред се на метасеријата, но во стварноста на филмот е растргнат помеѓу елегичноста и френетичноста на тие две екстреми. Джастис со неговата ранливост и Бриджит со низината цврстина го носат филмот на нивниот грб, во кој и нема место за возрастните, затоа што градат собствен свет со своји правила, се прикажан на најголемите фестивали на почетокот на годината. Значи ви говорев за филмот кога правев емисија за Sundance и за Берлинале, потоа играше и на South by Southwest и беше прикажан на Overlook во Калгари, на Сиднеј, со турнеја низ фестивалите во американските градови, организирана од гигантите A24. Мене одлично ми се надоврзува на сличната тематика која беше обработена од првата сезона на Channel Zero, односно одличната ТВ серија, каде исто така се гледаше една проколната серија која си поигруваше со спомените на нивните гледачи, меѓутоа таа беше аналогна на пример на Домашната чудовиштата од нашиот град, но новиот филм на Джейн е слоевито дело, кое постоењето на Pink Opaque е само причина да се
отворат полови и родови прашања за време на созревањето на една личност, која наоѓа спас од секој невието во кое не припаѓа, токму во обскурната серија за двете оддалечени хероини кои се борат, нели, против злото и нужно да се соочи со нивниот злобен непријател во оваа ТВ серија која е емитувана во естетизираните 90-ти години на овој филм. Заумна творба која говори дека Джейн се разви во свежо и моќно име во жанровскиот филм, која постепено ги поместува границите на тоа кои конвенции треба да ги содржи жанровскиот филм, и најдобар доказ за тоа е нејзиното ново остварување I Saw the TV Glow. А во продолжение го слушаме најавата за филмот In a Violent Nature. In a Violent Nature е режисерско остварување на Крис Неш. Ова е неговиот прв долгометражен игран филм. Претходно има работено кратки, како што е случајот со епизодата од ABCs of Death, односно прекрасниот сегмент Z's во Zygote, но и неколку други кратки филмови. Меѓутоа работи како автор на специјални ефекти, односно конкретно последниот ангажман за кој што сум запознаен беше од Psycho Gorman, еден филм со прекрасни ефекти, конкретно чудовиштата како беа реализирани и убиствата како беа изведени, значи и маска и ефекти работи. Во неговото режисерско деби направи еден филм за ланче кој е поместено местото каде е согорена кула пред 60 години, која символизирала почивалиште на еден одмазнички лик, кој кога синчирчето ќе биде поместено од почивалиштето, ќе се разбуди овој нем одмазник, кој на кому му е нанесена штета во животот и кој ќе започне да ги убива безгрижните и невнимателни посетители кои кампуваат во шумата во која престојуваат. На хартија ова е типичен слешер од рангот на Петок 13, а по маниризмот на движењето на немиот убиец е прилично сродени на Джейсон од овој филм. Во една сцена ја симнува и маската и може да се погледне деформираниот лик кој што го поседува, меѓутоа начинот на кој Крис решил да го сними се разликува од сите досегашни слешери кои сме ги погледнале, односно со кинематограферот кој има учествувано во снимањето на Менди, Antiviral и The Void, зацрта да пристапат на снимањето на доста неслешерски начин, ако можам така да се изразам, именно послужувајќи се со маниризмот на Елефант и останатата трилогија на Гас Ван Sant воопшто, но и краткиот одличен истоимен филм од Алан Кларк, каде што од една страна убивањето на соучениците во училиштата беше составен дел од Гас Ван Сантовиот филм и од друга страна ладнокрвните многобројни убиства низ градот од краткиот филм, односно начинот на кој што камерата се движи во широк план зад ликот и од дистанца ги доловува убиствата беше применето и на слешер конвенциите и експериментот според мене е успешен затоа што добиваме point of view фокализација од страна на шумата, од која што како зомби се буди од самата земја убиецот, кој можеби и подсетува на австрискиот Ангст од 1983 на Гералт Каргл, ама ако се изостави нарацијата за иманентните пориви на ликот, кои ги дознаваме од контекстот, постепено како се обелоденува нели самата приказна пред нашите очи. Ако погледнатиот филм немаше впечатливи стравични сцени, овој има изобилие од нив, кои се ултра брутални, како што е едно убиство вон екран до премладување или па потенцијалното, според мене најгрозоморно убиство во хорор филм оваа година, за кое што гласав на фангорија наградите да биде избрано тоа, се надевам дека тоа ќе биде победникот оваа година, односно пробивањето низ стомак и повлекувањето на главата низ него, односно ако Terrifier 3 не го надмине ова убиство во некој аспект, оваа титула мислам дека ќе му биде заслужена на овој филм, така што тоа што Крис си ги знае практичните ефекти е од голема полза за самиот филм. Најголемиот непријател на филмот е неговиот slow burn, односно спорото темпо со празен нод, монтиран од страна на Алекс Джейкоб, затоа што слешерите се познати по адреналинско напластување на насилни сцени, а оксиморон
вронска е концепцијата на амбиентален слешер, етикета која што ја е залепена веќе на овој филм, ама тоа е избор на Крис и тоа ќе го тестира модерниот гледач на мое големо задоволство. Убиецот Џони го глуми Реј Берет, а финалната девојка е српската канаѓанка Андреја Павловиќ, ама останатите ликови се за една употреба, што исто така е препрека која Крис не успеал да ја надмине во стадиумот на сценаријата, ама повеќе од доволен е визуелниот исчекор кој за секојаш ќе го издвои овој слешер од останатите, кој може би A Ghost Story е поблизок филм на естетско рамниште од него, кој изгледа како убиецот да е во ваша контрола, како например во видео игра од трето лице, а не во филм, а кога ќе се додаде на равенката дека Крис речиси комплетно го преснимил филмот затоа што не бил задоволен од иницијалното снимање, се гледа неговата снаодливост при потрошениот буџет во првата тура на снимање. Филмот нема композитор, така што дизајнот на звук доаѓа многу повеќе до израз, правејќи го делото уште пострашно, заседувајќи убиства помеѓу звуците на инсектите во природата. И премиерата на филмот беше на Sundance, ви говорев за него во епизодата посветена на Дансе Макабре Sundance во Midnight селекцијата, наменета за хорор филмови, затоа што фестивалите од Аранг секојаш имаат селекција за хорор филмови, а потоа се прикажа Overlook, Milwaukee и на фестивалот на фантастичен филм во Брисел, пред да биде откупен од хорор стримерот Shudder и да стане достапен на дигиталните пространства и да биде дистрибуиран од AFC во киносалите. На слешер жанрот му беше потребна ова уникатна визија за реобмислување и експериментирање пред се со формата, затоа што станува збор за поджанрот кој што е веќе репетитивен и со тоа си прави едно своевидно сепуку, ама и на Violent Nature задава свеж бодеж кој одамна беше потребен во слешер жанрот, кој од метаслешерите како што беа нели Scream и Behind the Mask плашеше за иновација и ова е можеби еден од тие препознатливи реминесцентни чекори на некоја поразлична страна од таа што сме навикнати да ја гледаме самиот жанр. А покрај овие филмови имав можност да ја погледнам и да ви ги препорачам и да им дадете можност и време доколку сте заинтересирани за одредени други поджанрови кои се врзани за и околу самиот хорор жанр и синтезата, односно хибридизацијата со него. Еден од нив е уште еден ретро хорор, меѓутоа ремейк во дојната ситуација The First Omen. Потоа Under Paris исто така еден анималистички хорор филм, доколку сте заинтересирани да погледнете како ајкули пливаат под Парис, така што ми ќе се врати на самата хорор заедница, им даде уште еден негов потват, именуван како Lumberjack the Monster, каде што имаш еден убиец кој правеше ршум во Токио. Потоа најспориот што може да погледнете хорор филм за оваа година, Handling the Undead, односно еден зомби хорор филм кој што е адаптација на истоимената книга на Линквист, односно на авторот на Let the Right One In. Потоа исто така гледав слешерот продолжение Winnie the Pooh Blood and Honey 2, кој е исто така прилично крвав и подеднакво блесав филм, и само да ги напоменеме Trim Season, кој што е еден слешер кој што инволвира употреба на марихуана. И мислам дека веќе ви беа напоменати во претходните изданија на Макабре Film Fest, меѓутоа ќе ги напоменам и тука. The Coffee Table е една мелодрама која што има агресивни трилер елементи во неа, исто така и трилер филмот What You Wish For, кој што може да го погледнете на мојата друга емисија Видеологија, која има засебно издание во неа. Правиме тука една кратка музичка пауза, во продолжение ги слушаме Earthtone 9, односно станува збор за алтернативен метал бенд од Англија, односно од Нотингем. Нив ќе имаме можност да слушнеме со композиција од нивниот пети студиски албум, именуван као In Resonance Nexus, кој што го издадува во јуни оваа година, односно ја избрах композицијата The Polyphony of Animals, а потоа ги слушаме повратничките Kitty, односно предводничките на New Metal жанрот, канадскиот бенд кој што го издаде нивниот седми студиски албум Fire. Претходниот мислам дека беше во живо издание од 2018 година, меѓутоа
за Sumerian Records го издава нивното ново студиско издание, од кое се pomoćni од кога и дае, слушаме насловната композиција и I Still Wear the Crown и потоа еден од најагресивните кор бендови кои што ќе ги слушнеме денес, односно стана збор за моите ми омилени Darko US, односно тоа е дуетот, ако може така да го наречеме, во овој мулти-инструментален бенд кој што го предвода Джош Милер од Емюр и вокалот на Челси Грин, Том Барбер, односно поранешниот вокал на Лорна Шор, кој го издадува нивното, ако не се лажам, трето студиско издание, со оглед на тоа што имаат и 2 EP изданија претходно. Starfire се нарекува нивниот трет албум, од кој ќе слушнеме двете моќни композиции Pleasures и соработката која што ја направија со Scarlord на композицијата Virtual Function. Така што слушаме Earthbound 9, Kitty и Darko за овој, ајде да наречеме, алтернативен new metalcore deathcore сегмент. Така што уживајте во овие бендови, потоа се враќам во да ви говорам за двете мелодрами кои ги избрав за денес. За разлика од хорор филмовите, секојаш има поголемо поле за избор на мелодрами и сродните жанровски амалгамирања, меѓутоа јас лично не чувствувам потреба да ви говорам за блокбастери во рамките на ова издание, како што се, например, Furiosa од една страна, за која говоре во прегледот на филмовите од Кански филмски фестивал, или па Boy Kills World, или па Hitman, кои што исто така беа популарни, кои сами по себе секако дека содржат забавен фактор во нив, кој е доминантен, меѓутоа ќе искористам можноста да говорам за филмови кои не верувам дека сте ги погледнале, односно филмови кои летаат под секој можен радар, меѓутоа тоа е од друга страна па и ризикување дека ќе го загубам вашето внимание, затоа што не говорам за најизвиканите филмови за кои што можеби би било убаво да направиме некаков диалог, ама ако некој не прозборува сега за овие мали филмови, кога ќе биде моментот најпогоден за да се зборува за нив, кога ќе бидат заборавени. Така што ова издание на Макабре Филмфест, 35-то поред, ќе го започнеме со првата мелодрама, именувана како We Grown Now. We Grown Now е режисерско старување на Минал Байк, односно трет долгометражен игран филм на режисерката по одличен филм кој што го сними за скейтбордерката Хала и првиот нејзин филм, мислам дека беше One Night. Таа сними филм за двете момчиња Малик и Ерик, кои растат заедно во населбата Кабрини Грин во Чикаго. Во прашање е населба составена од згради во кои што престојуваат семејства кои може да плаќаат пониски кири, меѓутоа во овој coming of age филм не само што го гледаме созревањето на двете момчиња кои треба да излезат надвор од меурот на родителската заштита и да почнат да носат одлуки кои ќе снесат последици, меѓутоа како да се порасне во здраворазумна индивидуа кога полицијата обива во домовите со умисла да најде наркотици, ширејќи страв во животите на децата, дека полицајецот со пендрек секој миг не само што може да демонстрира сила на улица, туку непречено може да влезе во домот насреден ноќ и да го преврти наопаку, неосновано се разбира, меѓутоа посуво, гори и сурово. Опрашање е семејството на кое е ставено на крстопат, дали би продолжила да живее во оваа населба или да ја прифати, например, мајката можноста за прогрес во незината кариера, меѓутоа тоа ќе подразбира се напушти населбата која име и нивен дом, која е позната барем за нив и каква таква нуди некаков комфорт кој може да си го допуштат, наспроти невидливата нишка која ги држи закотвени, се појавува мудрата баба, која прави една аналогија дека и таа го напуштила југот на Америка за подобар живот кон север, така што миграцијата на мајката само ќе биде од полза за децата кои имаат сон да направат нешто од себе си, наместо да загледаат во магичниот круг кој ќе ги води најверојатно по патиштата на криминалот преку бандите и дрогата и постојаната пресија од страна на полицијата. Во подобра населба ќе има можност за непречен раст, така што
иако разделбата на долгогодишните пријатели ќе биде тешка, ќе отвори по-перспективни можности за остварување на тие сни, кои си ги зацртале момците во овој комплекс од 1992 година. Уште еден филм, оваа емисија која се навраќаме на 90-тите, така што има носталгичарење по романтизираното минато, кое вклучува детски игри, скокање на душеци, како од самиот плакач може во очите, и не верувам дека децата не јаделе ќотек за нивните будалаштини, барем не во 90-тите. Се разбира дека тоа беше составен дел од едукацијата, барем јас сум јадел од моите 90-ти. За мојата непослушност, ама може секој да се поврзе со ова идеализирано детство и крстницата на животот која што се надзира. Прекрасно снимена од Пет Скола, односно тоа е директор на фотографија на Pig и A Quiet Place Day One. Гудачката свита на Джей Водли е доминантна во самиот скор, која е мултифункционална и за доловување на младешката полетност и игривост, но и со доза на воздржаност кога се сонува за подобар живот, како и таговност во миговите кога животот не е благонаклонет. Стефани Фило, монтажерката на серијата Monsters од Джефри Дамер, го шие течението на филмот, грижејќи се за да биде одмерен ритамот на нанизот на копнежи во оваа населба. Филмот ја имаше својата премиера на ТИФ, каде и беше награден, и се разбира дека и на фестивалот во Чикаго ќе добие признание на домашен терен, условно кажано, но моето внимание го доби кога ги здогледав трите номинации за Independent Spirit наградите, ама покрај Past Lives нема освојување Spirit оваа година, и така и треба, и потоа се прикажа на AFI и во фестивалот во Мајами, ама тоа не ги спречи да го дистрибуира Stage 6 и Sony овој филм. We Grown Now е едно од поуспешните coming of age навраќања на еден автор, кој прави да бидат видени сите овие ликови од околината дека постојат и да бидат третирани како достоинствени индивидуи, правејќи паралела со неправдата на денешницата и покрај велот на носталгија кој што го заговара We Grown Now. Во продолжение слушаме најавата за филмот The Listener. The Listener е режисерско сторување на Стив Бушеми, да, тој Стив Бушеми, актерот од Фарго, кој, за разлика од неговите колеги актери, препородени режисери, режира филмови што од раните 90-ти, како што се филмовите Трес Лаунж, Animal Factory, Lonesome Jim, Interview е неговото последно остварување, ако не се лажам. Има снимено бројни епизоди од серијата Оз, Сопранови, 30 Rock, Miracle Workers, Портландија, така што се навраќа на долгиот формат, односно помина деценија и пола како Бушеми нема режирано долго игран филм по интервју од 2007 година, ама човекот го има повеќе пред камера или па зад камера на ТВ серија отколку во филмовите, па затоа се враќа на многу минималистички начин под предизвикот да ја впери камерата во една актерка, која со незината глума треба буквално да биде олицетворение на цел филм, а таа чести припадна на одличната Теса Томсон, која знаете од Westworld и од Annihilation филмот, која глуми волонтерка на телефонските линии за помош, која секој вечер прифаќа повици од самотните ликови кои се повредени, скршени, незадоволени, разочарани, на кои им треба човек да свати колкав невидлив камен туркаат по планината секој ден и се тркала од другата страна, истото го прават, меѓутоа никој не го согледува тој нивен невидлив товар. Бушеми и Теса го снимаат овој филм за 6 дена, и тоа 6 слободни дена која ги имала Теса од снимањето на Westworld, што говори дека ако се сака се може и се наоѓа време за секој проект во кој доколку се верува, се разбира, нема актерка која би одбила 90 минути да биде вперена камерата во неа и само неа, но мора да има добра причина зашто режисерот се затвора во овие лимитации, односно менаџерија која мора да ја оправда за задржување на вниманието на гледачот, затоа што останатите ликови се само гласови кои безтелесни, се разбира, кои ги наслушнуваме од другата страна на слушалката. Гласовите ги позајмуваат во дадена инстанца дури Маргарет Чо и Ребека Хол, односно гласови кои се губат во толпата на кревки души кои имаат
потреба да бидат сослушани, да бидат видени дека постојат и некому му значат. Очигледно тоа е заедничкиот именител за двете мелодрами денес, односно да бидат забележани овие ликови кои се губат во толпата. Теса со смирен и тивок глас им го кажува тоа што сакаат пред се да го слушнат. Во свет во кој секој се обидува да биде погласен од другиот, мислејќи дека на тој начин ќе биде во право, тие што несебично сослушуваат се спасителите на светот, кому му се заканува давење во едно езеро на нарцисоидност и себичлук, па затоа овој добронамерен глас на Теса е центар за емпатија и сочувствување кој е антитежа на суровиот свет пред се. Комплетно женска е техничката екипа, каде Анка Малатинска од Monsterland во придушениот дом ги снима сите можни агли околу Теса, а ритамот помеѓу повиците го работи монтажерката Кейт Вилиамс, додека пак музичкиот сентимент на ранливите повикувачи го илустрира композиторката на After Young, односно Аска Мацумија. Сценарист е Алесандро Камон, а продуцент, односно тоа е продуцентот на American Psycho, кој доколку направеше поголема цикличност на повторното повикување, да се направат стадиуми пред и по повиците, би се развила поголема поврзаност помеѓу ликовите кои говорат на слушалка и самата соговорничка и би се задржало вниманието како што беше на пример случајот во The Guilty. Иако има тука еден случај на повторно јавување, меѓутоа сметам дека тоа е премалку, само девојката со поделена личност која прави на хип-хоп рецитал на незините раштркани мисли, што беше одличен печат, меѓутоа барем некој од нив да имаш уште едно дополнително значајно повикување кое би му го променило можеби животот. Филмот го затвори Венецискиот филмски фестивал и се прикажа во Виена, Солун, Стокхолм, Требека и беше дистрибуиран од Vertical. Мало и незабележливо филмче, како и самата протагонистка која светилничари насред ентропијата на светот и е од помош да ги сослуша несослушаните, да им даде утеха, барем вербална на неутешените, да биде светла точка во душевниот мрак пред да донесат неотповикливи одлуки и бидат спасени од страна на ликот на Теса од длабокото во The Listener. Покрај него, освен напоменатиот Фуриоса Mad Max сага, можев да го погледам ремейкот на Mother's Instinct, покрај напоменатиот Hitman, да го напоменам и артхаус филмот The Feeling That the Time for Doing Something Has Passed, исто така комичните Used to be Funny, Am I OK, потоа Fancy Dance се појави исто така кој што може да го погледнете. Можам да го најавам дека во наредниот период ќе биде објавена и целосната рецензија на филмот Fem, кој што го рецензира во рамките на видеологија. Таа е наредната епизода која што ја подготвувам. А се надевам дека во некое наредно издание, дали на Макабре Film Fest или во меѓувреме видеологија ќе бидат рецензирани Margaret's Theorem, например, This Closeness и уште неколку други филмови кои сметам дека го заслужуваат исто така вашето внимание и да бидат погледнати. А тука правиме една кратка меѓутоа агресивна музичка пауза. Во продолжение слушаме Cavalera Conspiracy со Inquisition Symphony, односно една добро позната композиција која ја преснимија со оглед на тоа што Cavalera замина во еден поход на преснимување на нивните стари снимки, односно на првите албуми на Sepultura, така што минатата година го преснимија Morbid Visions, а оваа година го преснимија Шизофренија, издадоа во јуни за Nuclear Blast. Така што ќе слушнеме оваа композиција од овој одличен албум. Моментално Макс Кавалера и неговата сопруга социјалните мрежи можам да забележам дека се движат низ Балканов, конкретно се периодот во Пула и ништо чудно и да ги забележите во нашето соседство доколку и вие сте на одмор како и нив. А покрај нив ќе ги слушнам Ill Disposed. Мислам дека не сум имал можност овој бенд да опуштам во рамките на оваа емисија, без разлика на тоа што исто така имат обемна музичка кариера, како што таков е и случајот нели со Cavalera Conspiracy, кој
од студиски албуми мислам дека од 2008 издаваат до ден денес и имаат 4 албуми за себе, браќата Макси и Игор Кавалера, на страна тоа што го имаат со Сепултура работено. Меѓутоа, Ill Disposed се бенд кој што творел во периодот за и околу работењето на Сепултура, со тоа што од 93-та издаваат, што значи дека имаат 15 албуми до сега, ако не грешам душа. Предходниот им беше Reveal Your Soul for the Dead од 2019-та, после 5 годишна пауза на издавање го издаваат In Chambers of Sonic Disgust. Од него ја избрав композицијата I Walk Among the Living, и за крај ќе слушаме уште еден исто така култен бенд, Limbonik Art, кој што издава нов студиски албум, уште едни ветерани за кои што ќе има можност да ви приложам нешто од нивното ново сработено дело, 9 студиски поред, ако не се лажам, албум, исто така бенд кој што издава од 95-та се нивните први демо снимки, 96-та е првиот нивен албум, така што овој симфоничен се извинувам, black metal бенд од Норвешка, од нивниот нов албум Opis Daemonical, ќе имаме можност да ја слушнеме композицијата Ad Astra et Abysses. Така што во продолжение ги слушаме Cavalera Conspiracy, Ill Disposed, односно слушаме trash metal бенд, слушаме мелодичен death metal бенд, слушаме симфоничен black metal бенд преку звуците на одличните Limbonik Art, кои што имам често ги пуштам во рамките на емисијата, така што од моја страна сте предупредени за агресијата која на соничните бранови ви следува, и потоа ќе ви говорам за двата музички документарни филм, односно за музичкиот и филмскиот документарен филм кој што ги избрав за крајот на емисијата. Секоја епизода на серијалот Макабре Филмфест од Дансе Макабре ја завршувам со два документарни филма, ама секојаш оставам простор за две дела кои се поврзани со филмската и музичката уметност. Односно, најчесто се тоа talking head филмови кои од една страна имаат едукативна цел, но и воспевачка намера од друга за да ја слават филмската или музичката уметност воопшто. Па затоа избрав најпрвинено филмско љубовно писмо кон ликот и делото на британскиот филмски великан Майкл Пауел во Made in England, The Films of Powell and Pressburger. Made in England, The Films of Powell and Pressburger е режисерско остварување на Дейвид Хинтон. Претходно тој ги има работено The Making of a Legend, односно Gone with the Wind, навраќајќи се и документирајќи ја го однесено од вирот. Френсис Бейкон исто така го има документирано, потоа The Dreams of Monochrome Man, Strange Fish, All This Can Happen. Значи најчесто се ова 50 минутни документарни филмови, што се некаква си аналогија на телевизиските документарни филмови, од кои што биле барани најверојатно него да ги работи за британските канали, така што новиот филм му е најимпозантна творба од сите, посветена на клучната соработка помеѓу Америка Пресбургер и Майкл Пауел, а човекот кој го анализира нивното животно дело е најпогодниот наратор што може да го има еден филм, односно маестро Марти Скорсезе, кој е огромен познач на филмовите на Павел, кој со страст говори за делата кои му го промениле животот и пред се погледот на филмот. Марти и пријателите од новиот Холивуд, односно Лукас де Палма, Копола, Спилберг, биле обседнати со гледање на филмовите од сите страни од светот. Затоа и ден денес ги зачувуваат и ги реставрираат копиите, се хранеле со филмскиот јазик и кога е во прашање британскиот филм, едно од најдлабоките продирања во филмската историја секако дека има делото на Майкл Пауел, за кое со пофални зборови говори токму самиот Скорсезе. Во спротивно ќе биде карано неговата долгогодишна монтажерка која знае како да му ги сече неговите филмови, односно Телма Шумейкер, со оглед на тоа што таа е сопруга на Пауел. Пауел во неговата кариера од 1930 до 78, во тие речиси 50 години, има режирано 50 на филмови, од кои секако дека ќе биде запамтен по одличниот The Red Shoes, ама за мене негов најдобар и најзначаен филм бил и ќе ми остане Peeping Tom,
неговиот Психо, кој направи ненадменлив исчекор во хорор жанрот за 60-тите, снимајќи го ова филмско ремек дело. Меѓутоа, Скорсезе начнува неколку заеднички одредници во повеќе значајни филмови на Пауел, како што е неговата танцова кореографија аналогна на немиот филм, потоа пропагандистичките воени филмови со срце и душа, љубовни романси во кои што двајца машки лика се борат за срцето на една сакана и ниту еден немаше да постои да не беше сценаристот Пресбургер, кој е потписник на делата кои ги режира Пауел. Скорсезе прави дистинкција на нивните темпераменти, од една страна калкулативниот интроверт го има Пресбургер го имаме, од друга екстравагантниот радикал Пауел, кои во даден миг и се разделуваат, но не може одвоено да создадат поголем дела отколку заедно. Иако Лео Маркс го пишува Пипинг Том до душа. Скорсезе допира и до надреалните чинители кои се застапени во поетиката на Павел, така што не може да очекуваме сите филмови да бидат обработени во едно двочасовно дело, па што и да посакаме, така што 10 сати не се доволни за да се опфати целата филмографија на Павел во детал, но дали се допира до есенцијалот на творечките карактеристики на Павел е прашањето? Да, и тоа како е одговорот. Мило ми е што A Matter of Life and Death и Black Narcissus Марти ги анализира, кои исто така ми се фаворити од Пауел, но има доста филмови кои за жал не ми се уште гледани од него, така што, например, еден The Edge of the World или The Tales of Hoffman добив желба да и погледнам погледањето од документарецот, со оглед на тоа што го почитувам пишувањето на Хофман и не ми се погледнати последните филмови, например, за кои што сум љубопитен да дознам како се има збогувано од кариерата, ма Марти убаво посочува дека Пауел губи пареја после 60-тите и генерацијата на Марти е буквално причинител зашто овие режисери од преминот на филмовите со говор од нуклеарната ера не може да го најдат чекорот со хипиците и новиот британски бран пред се, предводен од Тони Ричардсон, од Керол Рајс, од Џон Шлесингер и од Линдзи Андерсон пред се. Затоа Марти си го повикува Павел да му биде советник на сите негови филмови и многу ми е мило што правеше паралели помеѓу пресметката во A Matter of Life and Death и Raging Bull, например, или па зарадишот на Тревис Бикол во антагонистите на Пауел. Адриан Джонсон ја работи музиката која е во линија на нарацијата, Ронан Килин го снима Марти и неговите изјави, а скоковите помеѓу архивата и сказите ја прават Маргарита Картаксо и Стюарт Девисон. Од една страна, штета е што нема повеќе говорители за од различен аспект да се уработи делото на Павел или па негови соработници и современици, ако не е само тоа Марти во прашање, нели? А па од друга страна Марти е толку концизен и ерудите на филмската уметност што и е всушност негов соработник на крајот на денот и е можеби најдобриот познавач кој со сати би го слушал да зборува со страст за филмот на Павел, така што му верувам на кашаното и неговите импресионистички паралели ми се повеќе од добре дојдени со оглед на тоа што тој најдобро знаел што сака да каже во собствените филмови и да ја прави паралелата со делата на Павел. Така што задолжителна лектира за сите филмофили е ова дело кое секако дека му би го зграпчиот како беше прикажано на Берлинале и на Трибека, а продуциран е филмот од BBC. Делото завршува со една жална констатација дека не се доволно почитувани британските автори од Обединетото кралство, на која се надоврзува Пресбергер со заклучокот па која Британија си ги ценела своите херои. Во продолжение слушаме најавата за Base Impact. Base Impact, Дени Донели е режисерот на овој филм. Тој има претходно работено уште еден долгометражен филм, меѓутоа игран, кој што е трилерот Payback Season. Сними за потребите на документарниот филм една многу значајна музичка историографска лектира, документирајќи го подемот и падот на дабстеп, односно од скромните почетоци на CDT-ката, односно продавницата за винили каде се збирале идните дабстеп автори и диџеи, односно во 90-тите години во Британија, тие скромни почетоци во Кројдон, со лупови на аудио касети кои се
се мачеле да ги направат само за да може да измиксаат нешто, а прва појава на Fruity Loops носи собствена револуција кога на нивните компјутери може да компонираат музика преку зрачењето на пиратските радиостаници каде што можело да се слушне дабстеп до вметнувањето на нелегалните рейв забави, така што појавувањето на овој жанр е блиска и сродна малтене со джангл, кој што се разбира се појавува дабстеп и како една помека форма на drum and bass со елементи на даб и реге, со кои што се разликува од останатите подвидови, за кога ќе се појави MySpace и SoundCloud и сите интернет софтвери за пиратирање, се разбира музиката добие своја експлозија и популаризација на дигиталните технологии, односно раните 2000-ти, со појавувањето на семоќното момче Skrillex, кој ја подигнува работата на повисоко рамниште во САД, во дадена ситуација дури и соработуваше со Корн, на која што британците му завидуваат на славата и соработката пред се со мејнстрим артистите кои што ги има, не знаејќи дека ако еден успее и на нив ќе почнат да им се јавуваат поп-артистите и тие ќе капитализираат, не само тој, ако ги бива, се разбира. Хача, како британски пандан, е представен во документарецот, тој е и продуцент на самиот филм, со многобројни изјави од двете страни. Добиваме и од Skrillex и од Хача, меѓутоа и од има интервјуа со Chasing Status и од Pendulum, од Fotek, од Goldie, од Scream, од Excision, од Ride Speed, од Borgor, од Каспа, од 12 Planet, Афродите, Dieselboy и бројни други артисти кои посведочиле и придонеле на развојот на дабстеп сцените, а сите изјави се ригорозно насочени од монтажерот Рос Коен и неговите помошници. Ако претходниот документарен филм немаше говорители освен Марти, овој е антипод на него, има се живо и диво дабстеп во него и drum and bass се разбира, собрано на едно место, па макар и една сентенца да е вметната од говорителите, ама слејани се исказите и се држат до зададената тема со потребното носталгичарење се разбира, проследена со една прилично солидна архива, поново време сепак имало како да се зачува, иако има малку дабстеп хитови, односно албуми на кои не е доволно обрнато внимание во ова дело за да се даде една непореклива листа на значајни остварувања, освен тоа што Skrillex нели го остава за себе, се разбира, ама се паралелизира развојот на сцената во Европа и во САД, како и љубомората на гремијата кој што ги освојува Skrillex, кој само сака да прави квалитетна музика, со кого и да соработува, ама детските болести на таа поделба на мејнстрим и андерграунд секогаш ќе бидат присутни помеѓу тие што се успешни и неуспешни во животот, ама таму каде што нема квалитет постои поделба на наши, ваши, ние и вие. Наспроти љубомората, штета што нема инволвирано и новинари, музички критичари кои пишувале за дабстеп магазини, да дадат една јасна сегрегација на сродниот звук со другите правци, ама тоа е компензирано со диџеите кои си ги знаат таборите, затоа што тие оделе на забавите на пријателите и знаат да разликуваат мрачен од весел дабстеп. Во моментот кога нема како да се иновира, еден жанр стагнира и умира од репетиција, така што губи популарност овој жанр и не дека не постои, секогаш ќе има автори кои ќе творат со овие електронски изразни средства, само што нема да биде најбараниот и нема да биде најизвиканата клубска музика пред се, како што тоа во 2010-тите беше случај. Ако не се лажам, Аномалија натива и Crysis тера дабстеп кај нас, ако не грешам, со некоја година за доснување. Pure Media студио го продуцираат филмот, каде Хача и Рос Коен се продуценти, а премиера имаше филмот во Лондон, така што ако сте љубители на електронска музика, е задолжителен за гледање, ама ме плаши поради тоа што има енормна поделба помеѓу љубителите кои само слушаат транс или хаос или кој да е минускулен поджанр, така што има печатот дека е можеби најсегрегираната музичка сцена што постои, каде се двојат артистите, а можеби грешам, не сум сигурен за тоа, и тие поделби на табори ги има насекаде, дефинитивно, особено на нашата ни мала сцена.
А верзија ми создава тоа малтене секој диџеј да се смета себе си дека е специјална снегулка и измислил топла вода, некаков автохтон правец сам за себе, така што лимитирано име познавањето, ама како љубител на Биг Бит сцената, се што е валкано и дрско без разлика на популарност, јас го поддржувам и наоѓам место за него во оваа емисија. Покрај овие два документарни филма имав можност да го погледам и да уживам во Hate to Love, документарниот филм за Никелбек, потоа одличниот документарец за Джим Хенсон и неговото кукларство во Idea Man, потоа еколошкиот документарен филм My Mercury, криминалниот How to Rob a Bank, холивудскиот Брец, потоа исто така Kim's Video, уште една култна продавница каде што се збирале љубителите на филм Enter the Clones of Bruce, морам да го напоменам, за сите тие клонови на Брус Ли, кои Северин добро ги воочија и сосредоточија за овој документарен филм. Power of the Dream, исто така да го напоменам, документарен филм кој што имав можност да го гледам за во рамки на спортските документарци, односно за потребите на Women, односно WNBA, за женската кошаркарска лига, и Федер 12 Final Days на Асиф Кападија, исто така еден спортски документарен филм кој можам да ви препорачам да ја погледнете покрај овие два за кои што ви говорев. Така што денес имав можност да ви говорам за I Saw the TV Glow и In a Violent Nature од хорор филмовите, We Grown Now и The Listener од двете мелодрами и документарниот филм Made in England, The Films of Powell and Pressburger и Base Impact. За крајот на емисијата ќе слушнеме неколку композиции кои се наоѓаат на новото студиско издание на бендот Drool, односно станува збор за еден мрачен, еден рок-н-рол окултен бенд од Роттердам, односно од Холандија, оформени 2015-та, кој го издадува нивниот трет албум The Shape of Fluidity. Претходно мислиме дека 2020-та во короната беше издаден кој што гласеше Summerland, а од нивното последно студиско издание се надевам дека ќе имаме можност до крајот на емисијата барем да слушнеме две композиции. Ајде, ќе ја изберам House of a Thousand Dreams, а претходно ќе слушнеме Venus in Flames. Така што во продолжение на емисијата ги слушаме Drool за да го комплетираме ова издание на 35-то поред од серијалот Макабре Филмфест. Јас сум Зlatko Деневски, го затворам 583-тиот гримуар на Дансе Макабре и го враќаме на полицата кај останатите изданија кои кријат тајните на универзумот. До едното издание на Дансе Макабре, гледајте хорор филмови и не плашете се ни од животот, ни од смртта.